Почитувани ги следите вестите на Канал 8. Општина Кочани го изготви нацрт буџетот за 2024 година, што на 38-та седница в петок ќе биде представен пред Општинскиот совет. Вкупниот буџет е планиран на над 702 милиони денари, а за капитални расходи се предвидени околу 1/5 од средствата. Вообичаено пред крајот на календарската година локалните самоуправи ги планираат приходите и расходите и ги подготвуваат буџетите за наредниот 12 месечен период. Општина Кочани веќе го изготви нацрт буџетскиот план. Оттаму информираат дека вкупниот буџет за едната година е планиран на над 702 милиони денари, додека основниот буџет треба да изнесува нешто повеќе од 268 милиони денари. Најголем дел од приходите се очекува да се остварат од трансфери и донации, на што отпаѓа над 70% од средствата, односно повеќе од 518 милиони денари. Од нив, најголем дел, односно 93%, се трансфери од централната власт. Околу 20 милиони денари се донации од странство, а остатокот се капитални донации. Приходи од кредити во 2024 не се планирани. Максималниот износ на собствените приходи е планиран во висина од 184 милиони денари, а пренесениот вишок на приходи од годинава што изминува изнесува 21 милион денари. Во овие средства се и дел од парите што беа добиени од владата за објектите за социјално загрозени семејства од старата касарна што и годинава не се изградија. Во 2024-та се очекува за околу 18% да биде зголемен износот на даночните приходи, што во најголем дел треба да биде резултат на зголемувањето на данокот од доход и од добивка. Сите буџетски приходи ќе бидат распределени според 40 соодветни буџетски подпрограми. Капиталните расходи на вкупниот буџет се планирани на околу 1/5, а остатокот од парите ќе се наменат за покривање на тековно оперативните трошоци. За планираните ставки на приходната и расходната страна на главниот финансиски план во општината ќе расправа и Советот на седница што е закажана за петок 15 декември. Општина Виница ги превршува активностите за чистење и затворање на комуналната депонија кај селото Лески. Просторот ќе се рекултивира, а упатен е повик до граѓаните да не се движат во близина поради можно испуштање штетни гасови. При крај се почнатите активности за чистење и затворање на комуналната депонија кај виничкото село Лески. Од локалната самоуправа на Виница информираа дека до крајот на февруари таа ќе биде прва општина во државата која на својата територија нема да има ниту една депонија. Во изминатиот период беше изготвена комплетна планско-урбанистичка документација што беше и предуслов да се почне со процесот на затворање на депонијата. Општина Виница е прва од сите општини во источниот и североисточниот регион која почнала со чистење на нестандардните општински депонии. Предходно беа исчистени дивите депонии во селата Блатец и Истибања. Од локалната самоуправа упатија повик до граѓаните во овој период да не се движат до нивните ниви и земјоделски површини што се наоѓаат во близина на депонијата. Причина е што при чистењето на просторот можно е да дојде до незино запалување, како и до испуштање на гасови што се штетни по здравето на луѓето. Чистењето и рекултивацијата на овие депонии е дел од капиталниот проект за интегрирано управување со цврстиот отпад во источниот и североисточниот регион. Се работи за инвестиција вредна 40 милиони евра, што се обезбедени од ИПА фондовите за регионален развој на Европската Унија. Реализацијата на проектот предвидува изградба на регионална депонија кај селото Мечкоевци и Свети Николско, како и дополнително 6 претоварни станици. Целосната реализација на проектот треба да заврши до 2026 година. Со тоа целосно ќе се стави во функција системот за собирање, транспорт и третман на отпадот од 18 општини од источниот и североисточниот регион. Во тек се градежни работи на улицата Стамен Манов во Ромското мало во Кочани. Договорот за реконструкцијата беше потпишан во средината на септември помеѓу Општина Кочани и Институтот за истражување и анализи на политиките Ромалитико. Во тек е реконструкција на 436 метри од улицата Стамен Манов во Кочанското Ромско мало.
Ова е локална акција што Општина Кочани ја реализира според договорот со Институтот за истражување и анализи на политиките Ромалитико. Отстранете постоечкиот асфалт, демонтирани се старите рабници и теренот е тампониран. Се очекува фирмата Стојменов како избран економски оператор наскоро да постави нов асфалтен слој. Реконструкцијата на улицата чини близу 5 милиони денари. Ромалитико со проектот Заедно за просперитетна заедница, поддржан од УСЕИТ, обезбеди 40% од износот, а Министерството за транспорт и врски преку декада на ромите даде поддршка во износ од 1 милион 174 илјади денари, остатокот се средства од општината. Со цел да се обезбеди подобра заштита од неконтролираното исфрлање на отпадот, на потекот кон фабриката за вода ќе бидат поставени и банкини. Договорот за реконструкција на улицата беше подпишан кон средината на месец септември. Комуналното јавно предпријатие Водовод ги известува граѓаните кои имаат долгови за комунални услуги дека им нуди можност за бришење на каматата. Единствен услов е за останатите сметки да ги платат најдоцна до 31 март идната година. Комуналното предпријатие Водовод донесе одлука со која на сите физички лица, корисници на услугите, кои имаат заостанати сметки за потрошена вода, ѓубрарина и други давачки, да им одобри да го платат долгот без пресметана камата за задоцнато плаќање. Без разлика дали се работи за тужени, извршни или редовни долгови, тие ќе можат да ги платат без камата ако го реализираат плаќањето во целосен износ во периодот од 15 декември до 31 март идната година. Според одлуката, оваа можност не важи за органите на државната и локалната власт, како и за правните лица. Во ослободувањето не се вклучени институции кои вршат дејности од јавен интерес, што е утврден со закон. Слична можност граѓаните имаа и пред околу 5 години, кога Водовод им овозможи да го платат долгот без пресметана камата, а сето тоа беше со определено време трајање. Оценка беше дека ваквата активност е во интерес на граѓаните кои должат, со што вкупниот долг ќе им се скрати, а од друга страна е и во интерес на комуналното предпријатие Водовод, бидејќи се очекува тоа да придонесе за зголемување на наплатата на сметките за комунални услуги. Законските мерки предвидуваат физичките лица со неплатени сметки да добиваат тужби секоја година, додека правните на секои 3 години. Според податоците од Кочанското комунално предпријатие, списокот на домакинства, односно физички лица, кои должат, е подолг во однос на бројот на правните лица. Промовирана книгата «Радоста на постоењето» од авторката Симона Петреска. Организатор беше библиотеката «Искра» во соработка со Ротари клубот Кочани Виница. Во среда вечерта во малата сала на мултикултурниот центар во Кочани се одржа промоција на книгата «Радоста на постоењето» од авторката Симона Петреска. Тоа е нејзино прво дело што го има пишувано околу 7 месеци, а мотивот да го создаде е влијанието на мислите и емоциите врз креирањето на секојдневниот живот на човекот. Книгата ја напишав од лично искуство. Во еден период од животот сфатив дека сум заглавена, дека не го живеам животот што сакам да го живеам, дека не се чувствувам среќно и се запрашав што треба да направам за да го сменам тоа. Почнав да читам книги кои што се мотивационни книги, почнав да гледам голем број на видеа и полекано сигурно го започнав мојот пат на кон промената на подобро. Потоа сето тоа искуство, моје животно искуство и сето тоа што ја го научив, јас го применив на себе, почувствував дека делува, затоа што мојот живот стануваше се поубав и поубав, посреќен, радосен, почнав да живеам живот исполнет со мир, со љубов и благодарност, па затоа решив сето тоа што го знам, да го преточам во пишан збор и да ги мотивирам читателите да се понедат во мојата книга, и читајќи ја мојата книга да започнат промена кај себе, онаму каде што сметаат на подобро. Промоцијата беше во организација на библиотеката Искра со поддршка од Ротари клубот Кочани Виница. Директорката на установата истакна дека промовираното дело е мотивацијска книга која треба да најде примена кај секоја личност. Јавната општинска установа библиотека Искра од Кочани бележи пред крајот на оваа 2023 година, бележи уште една активност, по наше големо задоволство, активност која што
некако спонтано дојде во соработка со Васил Таговски, со поддршка на Ротари клубот Кочани Виница. На негова иницијатива заедно се договоривме да ја реализираме денешната промоција на една мошна интересна книга «Радоста на пустињето» од авторката Симона Петревска, која што е мотиватор и животен тренер. За самото дело, библиотеката работи на различни настани во промовирање на литературата и творештвото. Меѓутоа, исто интересно за денешното дело е тоа што е мотивацијска книга, која што се надевам дека денешните посетители гости ќе применат многу од советите кои што се содржени во неа, и секако со набавката на делото ќе имате една мотивација плюс за промена на собствените животни навики и животот воопшто. Промотор на книгата беше Любка Стојменова. Авторката најави и промоција на уште една, односно во моментот работи на втората, која со слична тематика, опишува за тоа што ни се случува во животот и општеството, гледано низ призмата на духовноста. Почитувани со временската прогноза, ги завршуваме и овие вести на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Следете не и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.